Филтер станица во село Трсино, атмосферска канализација на улиците Браќа Миладинови, улицата Илинденска, изградба и реконструкција на улици, се трите развојни програми врз основа на кои ќе се планира буџетот за 2014 година, а се во вкупна вредност од 49 милиони 700 илјади денари или околу 800 илјади евра. Средствата за реализација на капиталните инвестиции ќе бидат обезбедени од Агенцијата за рурален развој, Светска банка, Јавното предпријатие за патишта и општина на Виница. Без забелешки, програмите поминаа со мнозинска подршка. Сите постари и понови имиња од македонската историја, па и виничката, од Александар Македонски, цар Самуил, Борис Трајковски, Киро Глигоров, мајка Тереза, свети апостол Павле, Кјазимбек, се на листата за имиња на улици за кои селено светло даде и владата на Република Македонија, а со кои ќе бидат преименувани виничките улици. На осмата редовна седница најбројни беа барањата за утврдување правен статус на бесправно изградени објекти на неколку приватни лица, како и на јавната здравствена установа Здравствен дом Виница на црквата Света Тројца во село Трсино. По претходно констатирано мислење од страна на урбанистите, Советот ги подржа сите доставени барања, освен барањето на Гиго Гичев заради некомплетна документација. И позицијата и опозицијата искажаа повеќе пофални зборови за работењето на фолклорниот ансамбл Китка и побараа поголема финансиска подршка од Министерството за култура околу организирањето на овој фестивал, кој во изминатите неколку години издвојува минимални средства, а најголемиот товар паѓа на буџетот на општината. 200 000 денари за дочек на нова година, толку ќе издвои локалната самоуправа за украсување на градот, за новогодишни подароци за најмалите од градинките и за децата со посебни потреби, како и за новогодишен пропаганден материјал. На Советот падна забелешки околу украсувањето на градот, дека треба да се покрене иницијатива да се назначи лице или фирма која ќе биде задолжено да го осмисли целокупниот декор во рамките на лимитираните финансиски средства. За нови членови на управниот одбор на јавното предпријатие Винспорт беа назначени Билјана Захариева и Бобан Анастасов, дипломирани економисти, а со мнозинство гласови беа подржани членовите на управниот одбор на детската градинка Гоце Делчев. За реконструкција на црквата во село Драгобраште Советот одобри 100 000 денари, а даде согласност и за обезбедување просторни услови за Здружението на граѓани Млади за Европска Македонија. Со едногласна подршка помина информацијата за есенската седба на подрачната единица на Министерството за земјоделие. Седницата се заокружи со повеќе советнички прашања на кои одговараше градоначалникот Емил Дончев.